еден убав сончев ден понеделнички. Еве мене во аеродром пред салата или спортскиот центар Јане Сандански. Дефинитивно овде голем број на екипи имаат паднато од нашиот поранешен двократен европски шампион Вардар. Со мене денеска на муабет пред салата или спортскиот центар Јане Сандански, дефинитивно го имаме едно од најдобрите крила во македонската историја на ракометот, или на моја огромно задоволство, Гоце Ѓоргиевски, за прв пат во бекстејдж. Кажи ми, како се осеќаш и дали ти убава вака сонце после толку многу дождливи денови? Супер, одлично се осеќам. Мислам дека чест ми е што сум гостин во вашата емисија. Па не, сум бил и предходно кога бев член на Металург. Да, да, подолго време не сум бил, но мислам дека супер ќе ни биде, одлично е времето, добар амбиент. Гуцка, прво прашање и неизбежно прашање. Неизбежно. Не беше во составот на македонската ракометна репрезентација, сега на светското првенство во Египет. Многу спекулации, многу дезинформации, многу невистини, многу информации. Сакам прв од тебе да дознам и ние како бекстејдж, бидејќи секој пат ја дознаваме вистината, зошто не беше ти во или во ростерот или во делот на репрезентацијата или во екипата на Македонија во Египет. Па добро е да разјасниме ситуацијата за зашто не бе во репрезентацијата. Ние имавме некој собир пред нова година за репрезентација, се уште не знаевме дали ќе играме на светско првенство. Јас во тој момент бев дома, во домашна изолација, бев позитивен на ковид, али тестот ми покажуваше позитивен, бев преку 20 дена позитивен, а со самото тој немав тренинзи во клубот, не трениравме, цела екипа бевме во изолација. И после нова година со селекторот се слушнав, ми рече дека имаме повик за светско, дали можам да дојдам. Јас до тој ден немав можеби 2 месеца сигурно тренинзи, не бев физички подготвен. Треба да одам на светско првенство за 2-3 дена. Светско првенство, знаеме, еден голем настан, да кажем голем залак, што не можеш физички да не си подготвен. Ја не секав се, немаше да биде фер и спрема моите соиграчи, спрема репрезентацијата, да идам на светско првенство неспремен. И јас го откажав тој повик, се договоривме со селекторот, ако има потреба да ме викне за втор круг, јас да се спремам, да тренирам. Ако бидам подготвен, тогаш да дојам. Тоа беше единствената причина зашто не бев во репрезентација. Гледаш Македонија губи 10-20 разлика, не можеш да помогнеш, не си на терен. Гледаш некои твои колеги да не ги потенцирам и да не ги именувам. Играт многу лошо, а талентирани се, високи се, крупни се, корпулентни се, можат повеќе. Вашата генерација со тебе, со мој, со Борко, со Јоновски, со Марковски, со Лушевски, срце стававте на терен. И сега гледаш дека деца некако како да не го прават тоа што вие го правите. Па, беше криво, бе, човек. Па да, нормално, до вчера сум бил таму во таа репрезентација и се уште се гледам како дел да сум таму. Јас, кога ги гледав над преварите на телевизија, што прв пат ми беше на едно вакво првенство дома да останам, ми беше малце чудно. Али јас се осеќав како после секој пораз, знаев како име на ракометарите, сум го поминувал тоа. Сите нели нормално очекуваме дека при настап на тие големи надпреварувања треба повеќе да дадеме. Нормално и ние претходно сме губеле, сме победувале, но сме покажувале, да кажам, борба, желба, жар. Сеја малце тоа изостануваш. Тоа што, знаеш да му пишеш порака на Талевски, на Кузмановски, на некој брат, улези по-добро у дуел, да му даеш некој совет, да кажеш, брат, не се плаши, тресни го од земја. Па добро, ја сигурно знам дека они имале многу совети и таму им сугерирале како треба, што па не сакав да им создам додатен товар и притисок на првенството, знам сепак како е. Али пак ќе кажам, и цела македонска јавност очекуваше повеќе и сите ни очекуваме повеќе, што е тоа нормално. Сега само треба да се сумираат резултатите, да се анализира и да се детектира проблемот. Се вака, за гледачите доволно што кажав ми објаснувам светско првенство, ќе направиме интересна игрица. Може? Да. Ајде. Кој најмногу пие кафе од ракометариве кога идете на некој светско надпреварување? Најмногу кафе. Па можам да кажам Кира Лазаров. Кој најмногу седи на телефон и најмногу титка кога идете на некој надпреварување, дали било светско или европско? Филип Кузмановски. Добро. Кој има најдобра фризура? Фризура.
Никола Митревски. Кој е најдобар или најубаво облечен? Кој најмногу внимава на себе, као модни мачак? Ајде, нека биде... Кој најмногу внимава на себе, вака кога ќе дојде во собликувално секој се со парфеми, со брендирана гардероба, троши најмногу на гардероба, збори за гардероба? Па не ми текнува сега од репрезентација. Добро од Вардар? Вардар, кој би може да биде? Е, Марко Вуин, нека биде. Марко Вуин, добро. Кој е најголем женкар? Оу, женкар. Добро, кој е најголем Спанко? Па Спанко, Спанковци има многу. Поготоа на тренинг кога ќе треба се бајле да се дојде, сите се успиени. Многу има, така да не можам. Кога ќе сте во соба, кога сте во карантин, кој најмногу спие, кој треба за доручок да каснива, ако сте на некој пат? Дејан Манаску. Добро. Кој најмногу игра игрици на мобилниот? Игрици... Жарко Пешевски. Добро, кој е најонака вицкаст или хумористичен да сака да се зафракава со сите, знаеш, да мачеви ово? Па пак би го кажал во Вардар, тој е Марко Вуин, секогаш доаѓа со некој шеги. Кој е најмирен на терен и во Соблекувална? Најмирен на терен и во Соблекувална... Па еве, Филип Талевски, кажам. Мирен е стварно? Па мирен, да. А кој е накад најголем, кога треба нешто да се напреку, кој има некој узбо на прв трча? Кој е најагресивен? Столе. Па да, може да кажам, да. Добро, глобала е мирен, али знае некој што избувна. Ова беше мал дел што сакав да откријам од коментарите, кој дефинитивно јас сакав да го знам, а и вие. А што прават, што... Еј, и уште една работа. Кој е најголем, тоест, кој има најголем апетит, кој најмногу сака да јаде? Знам кој ги греш. Столе? Па столе, да, али во последно време не е така. Не? Не. Тоа на диета? Па има начин исхрана нов, така да не е тоа доку се. Одлично. А пред да уклучиме камерата на Backstage, зборувавме, беше 6 години од ростерот или од делот на екипата на Металург. Те прашав и зад камерата, ке те прашам и пред камерата. Дали ги оправдуваш сега некои препокувања помеѓу Лука Циндрич и Лино Червар? Лино Червар го знаеш многу добро, Лука Циндрич го знаеш многу добро, бидејќи бевте еден исти тим. Ги оправдуваш овие работи? Па мислам дека не би требало тоа цело време да иде јавно, ако они си имаат некој проблем, тоа можат и лично и приватно да го решат, а не да иде преку медиумите. Мислам дека се тие некои препокавања заради тој неуспех на Хрватска. Моје мислење, не мора да е точно заради неуспехот на светското. Сега Лино има една изјава, Циндрич му враќа, така да мислам дека не е може и погоден момент. Сега Маце за мене е тоа банална работа. Лино бара зашто не бил секогаш Циндрич да му помогне. Мислам дека Циндрич кога го познам игравме заедно, дека секогаш и која игра на максимум, го дава својот максимум, така да мислам не би, а тоа е репрезентација, што би имало проблем против селекторот кога ти играш за репрезентација, представуваш својата држава, така да мислам дека не би имало проблем нешто да симулира или да блефира за на Лино да му оштети. Така да тоа е нивни проблем. Гоце, ти благодарам многу за ова интересно, отворено и несекојдневно интервју. Дефинитивно ти кажав, те почитувам како еден од најдобрите, најмирните и најскромните наши македонски ракометари. Дај Боже да има вакви како тебе уште многу во македонската репрезентација, бидејќи ни треба идни на светла и ти тоа го знаеш. Ти посакувам многу успех вечерва со Нексе, успех ти посакувам во четврток со Порто и здравје да се гледаме само заедно и за убаво.